За да се обезбедат потребните услови сите ученици да ја следат онлајн наставата, рудникот САСА набави 200 нови таблет компјутери кои им се донирани на училиштата во Македонска Каменица. Конкретно, 150 таблет компјутери се обезбедени за учениците во основното училиште Свети Кирил и Методиј, а 50 се наменети за средното училиште Миле Јаневски Џингар. Ова се особено тешки времиња за учениците, но и за нивните семејства и нивните наставници кои мораат да се прилагодат за следење на онлајн наставата, за што е неопходна соодветна IT опрема. Во комуникацијата која ја имавме со раководните луѓе во училиштата и општината, го утврдивме начинот на кој ние како компанија можеме да помогнеме и задоволни сме што оваа донација што ја обезбедивме ќе овозможи успешно да тече образовниот процес и сите ученици да ја следат наставата. Вели новиот генерален директор на рудник САСА, Скот Јеланд. За да може непречено да се одвива онлајн наставата, локалната самоуправа обезбеди нова компјутерска мрежа и интернет поврзување на централното и сите подрачни основни училишта на територијата на општината, како и компјутери за наставниците.